За светоста на бракот како заедница. Бракот да се почитува од сите и брачното легло да се пази неосквернето. Послание до Евреите, 13-та глава, 4-ти стих. Оваа заедница на љубовта е света и благословена. Затоа апостолот Павле повикува кон тоа бракот да се почитува од сите, а брачното легло да се пази неосквернето. Во таа заедница, освен љубовта, се пројавуваат и верноста и меѓусебната жртва, кои го чуваат достоинството на обете личности. Кога бракот се гради врз почит и чистота, тој станува место на мир, духовен раст и воспитување на идните поколенија. Непочитувањето на брачната светост пак носи рани и немир, не само во семејството, туку и во целото општество. Бракот да се почитува од сите и брачното легло да се пази неосквернето. Послание до Евреите, 13-та глава, 4-ти стих.